Поздрав, почитувани гледачи на Телевизија 3, емитуваме вести. Во првиот блок од оваа информативна емисија ќе проследете информации поврзани во врска со одбележувањето на празникот 11. октомври. Значи, ќе пренесеме детални информации од оно што се случуваше во однос на активностите по повод празникот. Во организација на владата вчера во Куманово, Прилеп и Скопје се одржаа свечености по повод 11. октомври, денот на народното востание на македонскиот народ. Свеченостите под слоганот «Честит 11. октомври, секогаш слободни» се одржаа во посебни услови согласно протоколот за одбележување државни празници, односно без масовни народни собири и културно-уметничка програма, со минимум присутни лица и обезбедена дистанца и заштита. Председателот на владата Зоран Заев по повод честувањето на 79 години од денот на народното востание на македонскиот народ ја предводеше делегацијата во која беа министрот за внатрешни работи Оливер Спасовски, министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска, министерот за транспорт и врски Благој Бочварски и министерот за животна средина и просторно планирање Насер Нуредини, која положи цвеќе пред спомен Костурницата во Куманово. Венци со свежо цвеќе пред спомен Костурницата во Куманово положи и повеќе делегации на председателот на Република Северна Македонија, на собранието на Република Северна Македонија, сојузот на борците, на армијата на Република Северна Македонија, на парламентарните политички партии, на дипломатскиот кор и на општина Куманово. Како дел од свеченото одбележување на државниот празник 11. октомври, владини делегации положија цвеќе во Прилеп и Куманово. Во Прилеп владина делегација предводена од заменик председателот на владата задолжен за европски прашања Никола Димитров, придружуван од министерката за образование и наука Мила Царовска, положија цвеќе на споменикот на Методија Андонов Ченто, на споменикот на Кузман Јосифовски Питу, на алејата на наредни херои, на споменикот Жена Борец, како и на спомен обележието на могилата на непобедените. Венци свеќе пред споменикот на борците кои падна за ослободување на Скопје положи владина делегација предводена од првиот заменик председател на владата и министер за политички систем и односи меѓу заедниците Артан Груби, заедно со министерката за одбрана Радмила Шкеринска, министерот за правда Бојан Маричиќ и министерот за здравство Венко Филипче. Председателот на владата Зоран Заев во обраќањето на свеченоста пред спомен Костурницата во Куманово истакна дека на денешен ден на 11. октомври, денот на народното востание, нашите сограѓани во Куманово и Прилеп се одважија и презедоа акции со кои го означија почетокот на всенародната борба за слобода и правда и во триумфот на победата го остварија вековниот сон, собствената и заслужена државност. Премиерот Зоран Заев од спомен Костурницата во Куманово по повод денот на востанието против фашистичкиот окупатор 11. октомври ги нагласи успесите на државата на меѓународен план со членството во НАТО и отворениот пат кон почеток на преговорите за членство во Европската Унија. Тој уште еднаш истакна дека македонскиот јазик и идентитет се меѓународно потврдени. На денешен ден, 11. октомври, денот на народното востание, нашите сограѓани од Куманово и Прилеп го означија почетокот на всенародната борба за слобода и правда и го започна остварувањето на вековниот сон, собствена и заслужена државност. Со овој голем историски чин започна и впишувањето на македонската држава на мапата на нациите во светот. Македонската државност е изнедрена од борбата за правда и еднаквост. Во темелот се вградени заложбите, напорите и саможртвата на огромен број генерации. Благодарение на овој пркос денес, Република Северна Македонија е меѓународно призната држава со собствена и сојузничка армија, со државна валута и со сите постулати на државност. Денес стоиме горди со кренати глави, чувајќи го заветот на нашите предци. Благодарение на договорите со Бугарија и Грција, нашата држава од држава оставена на маргините се претвори во активен чинител на меѓународната сцена. Денес нашата држава е ценет и посакуван партнер. Успешна приказна која почна да го менува наративот на целиот Балкан. Соседите денес ни се сојузници и силни поддржувачи на меѓународен план. Нека ни е честит и вековит 11. октомври, денот на народното востание, порача Заев. Председателот Стево Пендаровски упади честитка по повод 11. октомври, денот на народното востание.
Карактерот на еден народ се цени според неговото однесување во пресвртни историски периоди. За време на Втората светска војна, кога поголемиот дел од Европа беше окупиран, а милиони луѓе беа обесправени, фашизмот на врвот на својата моќ изгледаше застрашувачки. Токму во тие мрачни времења македонските граѓани имаа храброст да се соочат со најголемото зло на 20-тиот век. На 11. октомври 1941 година македонските партизани го означија почетокот на народно-ослободителната борба. Станавме дел од антифашистичката коалиција и заедно со останатите праведници ја избравме вистинската страна на историјата. Борбата предводена од партизаните беше општо народна и надидеолошка. Во Народно-ослободителниот фронт беа обединети мажи и жени од различна етничка, верска, социјална и идеолошка позадина. Македонци, албанци, турци, власи, срби, роми, бошњаци, христијани, муслимани, евреи и атеисти. Сите заедно се изборија за слободна македонска држава, што подеднако ќе им припаѓа на сите нејзини граѓани. Председателот на Собранието Талат Џафери на граѓаните им го честита празникот 11. октомври, денот на Народното востание против фашизмот и борбата за слобода. Почитувани граѓани на Република Северна Македонија, дозволете ми да ви го честитам државниот празник 11. октомври, денот на Народното востание против фашизмот и борбата за слобода. Долг е патот кој човештвото го има изодено откако се избори со злите сили на фашизмот. Политичка идеологија која има донесено само загуби и донесе до соочување на негативната страна на човекот, историјата потврди дека доброто победува и дека мнозинството секогаш се стреми и е на страната на доброто. За да се живее во слобода, да живее подобро и тој и сите околу него. Во борбата против злото секој даде свој придонес во рамките на своите можности и со тоа сочува дел од своето достоинство, човештво и солидарност, а над се обезбери парче мир за својата совест и душа, меѓутоа и мир во светот. Таа борба за слобода придонесе и во градењето на државноста. Денес го празнуваме 11. октомври за да им одадеме почит на сите кои го положиле својот живот, за да можеме да ги уживаме благодетите на животот во слобода, силна и демократска држава, со отворен и искрен пристап кон соседите, кон пријателски и партнерски земји и земја членка на НАТО. Честит 11. октомври, денот на Народното востание, се наведува во честитката на Џафери. Беа тоа информациите од нашава земја поврзани со празникот. Сега неколку информации од нашиот регион. И покрај тоа што на почетокот на учебната година имаше одредени несогласувања помеѓу Министерството за образование и гимназијата 28 ноември во Дебар, сепак како што е познато договорено е наставата да се реализира онлайн. Податоците на управата на гимназијата говорат дека оценка е дека онлайн наставата се спроведува без проблеми. Имено наставниот кадар е целосно подготвен за реализација на програмски задачи на училиштето. Сепак треба да се нагласи дека има еден помал број на ученици кои се соочува со недостиг на компјутери во своите домови. Исто така како проблем се јавува и недостигот и проблемите со интернет сигналот. Управата на гимназијата прави напори за обезбедување електронски уреди за учениците кои ги немаат. Исто така, управата на гимназијата заедно со локалната самоуправа веќе има доставено барање за зајакнување на интернет сигналот во Дебар. Јавната установа Центар за социјални работи во Дебар, која ги покрива Обштините Дебар и Центар Жупа, со своите активности во рамките на своите надлежности упати сообщение до сите корисници на гарантирана минимална помош, односно социјална помош и гарантиран детски додаток за семејства кои имаат деца на редовно школување во основно или средно образование, најдоцна до 15. октомври да достават потврди од институциите. Станува збор за законска обврска, вели директорот на Меѓуопштинскиот центар за социјални работи во Дебар, Крешник Пачуку. Инаку според директорот Пачуку, во сферата на социјалните проблеми се почитуваат сите законски насоки за доделување на социјална помош и другите права во оваа сфера. Во Дебар вчера се одржа вонредното собрание на Кајакарската федерација на Република Северна Македонија. На собранието на кое учествуваат 12 делегати од вкупно 8 кајакарски клубови од нашата држава, се избрани новите раководни структури на федерацијата. На собранието за нов председател е избран едногласно дебарскиот кајакар Дрилон Леши, кој повеќе години е активен член на дебарскиот кајакарски клуб Радика, како и член на раководните структури на федерацијата.
На собранието е нагласено дека состојбата со пандемијата на COVID-19 влијае во организирањето на надпревари во кајак. Исто така е оценето дека Дебарското езеро има одлични услови за одржување на национални и меѓународни надпревари во кајак на мирни води. Исто така е потенцирана потребата од вклучување на повеќе млади во кајакарските клубови во земјава. Поради одличните услови за развој на кајакарскиот спорт во водите на Дебарското езеро, во изминатите години токму во ова вештачко езеро се организирани голем број на првенства на ниво на држава, но и меѓународни првенства. Новиот председател на Федерацијата Дрилон Леши нагласи дека Дебарскиот кајакарски клуб, кој постои повеќе од 4 декади, е еден од најуспешните клубови во земјава и е добар организатор на повеќе првенства. Тој се заблагодари на довербата за изборот за прв човек на Федерацијата и додаде дека и во наредниот период Дебарскиот клуб ќе продолжи да организира првенства и турнири, бидејќи условите за тоа во Дебарското езеро се мощне добри. Во водите на ова езеро, поради одличните услови, досега имаат реализирано тренинзи и познати репрезентации како што се Русија, Бугарија и други. Во рамките на седмото коло на втората фудбалска лига Запад, фудбалерите на Кораб во Боговиње се сретнаа со екипата на Дрита. Дебарскиот второлигаш успеа да се врати со еден бод од Боговиње. Резултатот заврши нерешено со 1:1. Голот за Кораб го постигна Михајло Јакимовски во 67-та минута. Управата на Кораб оценува дека Дебарскиот второлигаш успешно ги започна надпреварите во втората фудбалска лига Запад. Почитувани гледачи, ги проследивте вестите на телевизија 3. До гледање до нашите наредни информативни изданија на емисијата Вести. Пријатно.